Пензионерот Македонска Каменица е главен актер во педофилскиот скандал што денеска ја потресе Рударска Каменица. 73-годишниот пензионер, електричар и поранешен вработен во рудникот Саса, со години правел колекција од детска порнографија. Со помош на импровизирана фотолабораторија, за себе произведувал детски порнографски материјали, сликани од негови фотоапарати и преку различни интернет страници на неговиот компјутерски систем набавувал и поседувал детска порнографија. Полицијата синоќа го лишила од слобода, но засега остануваат неодговорени прашањата колку време се занимавал со ова неморално хоби старецот и колку и од каде се сликаните деца. Полицијата потврдува дека станува збор за поголем број сликани деца и за подолг временски период. Сето ова треба да го потврди истрагата. Лицето е приведено во полициската станица во Штип и при прегледот на истиот пронајдени и одземени се 22 фотографии со детска порнографска содржина. Инаку, како што дознаваме, 73-годишниот пензионер живеел сам, откако пред 10 години неговата сопруга се самоубила, а тој бил татко на две возрасни керки. СВР Штип денеска му поднесе кривична пријава, поради основано сомнение дека сторил кривично дело производство и дистрибуција на детска порнографија. Во регионот, ова е втор педофилски скандал по оној во Делчевската гимназија по новогодишните празници, кога чистачот во спортската сала сликал со телефон девојчиња во соблекувалната.